220.000 денари е сумата која општина Виница годинава ќе ја потроши за заловување на кучиња скитници, кои дефинитивно се сериозен проблем во секое населено место. Денес се спроведе првата акција од страна на фирмата која беше избрана на тендер. Текот на денешниот ден беше извршено заловување на нерегистрирани кучиња, односно кучиња скитници. Акцијата траеше неколку часови и беше извршена од страна на правниот субјект ВСЦ Тодор Велков од општина Куманово, кој беше избран како најповолен понудувач. Акцијата помина успешно и денеска беа заловени предвидениот број на кучиња скитници. Во блиска иднина, во наредниот период, ќе бидат спроведени уште неколку акции за заловување на кучиња скитници. Се надеваме дека наредниот месец ќе биде спроведена уште една акција. Проблемот со кучињата скитници и понатаму останува актуелен и се погласни се апелите по социјалните мрежи за изнаоѓање други законски решенија во третирањето на овој проблем, бидејќи актуелните решенија во изминативе години носат пари од општинските буџети, а поплаките и реакциите од граѓаните никако да стивнат.